Недостојни и корумпирани, вака вице-премиерот Александар Николовски ги оцени бугарските политичари кои побараа тој да биде разрешен, а меѓу нив и поранешниот бугарски премиер Бојко Борисов. Ова следуваше откако Николовски го нарече Румен Радев нецивилизиран и додаде дека за разлика од Бугарија, помизерни се само домашните слуги што потпишаа дека македонскиот и бугарскиот народ имаат заедничка историја. Тој кажа дека во еден дел од интервјуто изваден од контекст во Бугарија, но дека стои зад кажаното. Вие не сте достојни да побарате оставка од мене. Жал ми е што добрите односи помеѓу двата блиски народи, македонскиот и бугарскиот народ, ги уништуваат корумпирани политичари, кои што не можат ништо да направат за собствената држава, освен да внесуваат гнев и омраза. И таков е овој кој што го споменав со пачките злато, таков е еден друг кој што важи за голем олигарх во Бугарија, и такви се една редица други политичари кои што се корумпирани, а таков е и оној кој што е председател на Бугарија и кој што немаше минимум пристојност и минимум цивилизацијско однесување да стави македонско знаме. Оставка од Николовски претходно во текот на денот побара сите најголеми бугарски партии, како и поранишниот премиер Бојко Борисов. Зика којто използват има само едно извинение. Оставка на този министр. И ако не го направят, нито президент, нито премиер, нито министри, нито партии треба да се виждат, разговарят с тях. И од партијата на поранешниот премиер Кирил Петков оценија дека е недозволив говорот на Николовски. Колегите од Северна Македонија по политически причини, вътрешно политически такива, отклоняват народа си од техния европейски път. Од кабинетот на Радев ја оцени изјавата на Николовски како оркестриран скандал. Според нив, владени структури во земјава се вознемирани поради конструктивниот диалог што Радев го имал со председателката Гордана Силјановска-Давкова.